вести во 18 часот. Добар ден, ова се настаните на Денов. Катица Јанева отворила боледување. Останува мистерија каква е незината улога во случајот рекет. Ден пред лидерската состанок на врвот на СДСМ. Дали ќе се открие кои се мистериозните кики и фрики? Овој рекет им го оставаме и очекуваме дека ќе го користат правилно. Мерко се плаши дека ќе биде убиен. Уривањето Дивоград би во струга и го препушти на владата. Сеат Кочан засега се спаси од затвор, но не и од конфискација. Има и 204 возила. За 15 грама марихуана, девојка доби една година затвор. Инвестиција во Бунарџик. Турци инвестираа 10 милиони евра во нова фабрика. Повеќе лица врз кои е направен рекет деновиве по повикот на обвинителството сами почнале да ги пријавуваат случаите. Еден ден откако си поднесе оставка, Катица Јанева отворила боледување, објавија денеска од специјалното обвинителство. Каква е здравствената состојба на Јанева, засега е непознато. Во меѓувреме и обвинителката Рускоцка потврди дека премиерот Заев први се јавил да го пријави случајот рекет. Михајло Видимлиски ги има деталите од оваа мега афера. Специјалната обвинителка Катица Јанева трет ден ја нема во јавноста да ја објасни својата улога во случајот рекет. Единствено денеска го информирала СЈАО дека отворила боледување од 16 јули, ден по аферата во која и беше одземен мобилниот телефон. Од што боледува обвинителката информации нема. Телевизија Алсат објави дека пред неколку недели врз неа се спровела хирурска интервенција за намалување на желудникот за да почне процедура за слабење. Нова операција не се поврзува со боледување. Во меѓувреме одземениот мобилен телефон од Јанева се уште се вештачи, а таа се уште не е повикана да даде исказ. Дел од правниците очекуваа транспарентна истрага од обвинителството за организиран криминал, особено што се работи, како што велат, за личност на која и беше доверена правдата. Но велат, во секој случај тоа не треба да се одрази на предметите што ги работи СЈАО. Евентуално незаконито однесување или кривично дело од страна на специјалниот јавен обвинител не значи автоматски и амнестирање на стореното кривично дело на осумничениот или обвинетите во предметите на СЈО, доколку доказите кои се во предметите се вистински и валидни, а тоа ќе го оцени и процени судот, не ги пере од одговорност, не ги амнестира од одговорност другите обвинети и осумничени поради незаконито действие на изнуда, уцена или влијание на јавниот обвинител. По изјавата на премиерот Зоран Заев дека му се обратиле уценувани бизнисмени, Рускоцка за Канал 5 потврди дека тој ја известил, а по нејзин совет рекетираниот сведок поднел кривична пријава. Во меѓувреме и други лица потврдуваат од обвинителството, пријавиле дека биле мета на обид за рекет. Во текот на предистражната постапка, до надлежниот јавен обвинител се обратија и други лица, кои тврдеа дека имало обид за изнуда на поголем износ на парични средства. Надлежниот јавен обвинител, што постапува во предметот, ги презема сите необходни мерки што се во негова надлежност во насока на расветлување на наводите на овие лица. Во рамки на истрагата се вештачат и останатите докази одземени при претресите во канцеларијата на Буки 13 во ТВ, неговиот дом и домот на Зоки Кичеец. А во овие моменти во седиштето на СДСМ треба да почне седница на Централниот одбор. Таму е Јулијана Николовска, ја вклучуваме од таму во живо. Јуле, дали е познато кои ќе бидат темите на денешниот централен на партијата? Добро вечер, Тања. Да, за 18 часот е закажана седницата на Централниот одбор на СДСМ, највисокото партиско тело. Членовите на ова партиско тело се уште пристигнуваат. Темите кои што ќе се најдат на дневен ред се строго партиски, но ќе се разгледува и актуелната политичка ситуација. Председателот на партијата и премиер Зоран Заев при неговото пристигнување и пред влегувањето овде во партиското седиште рече дека имаат неколку точки на дневниот ред, меѓу кои избор на председатели на партиските комисии, дека нема да се зборува за избор на подпредседатели, бидејќи се уште внатре во партијата немаат одлука околу тоа кои да бидат предложените. И миња предлагам да слушнеме изјавата на Заев дадена пред влегувањето во седиштето на СДСМ.
Денеска доминантна тема е изборот на председателите на комисиите како помошни тела, тоа се стручните тела на Социјалдемократскиот сојуз. Извршниот одбор ги утврди, на кој што денеска, согласно статутот на партијата, ќе мораме да ги утврдиме на централниот одбор. После следува нивно доекипирање. Значи, централниот одбор ги бира само комисии, само председателите на комисиите. Денеска ќе соопштиме на централниот одбор и изборот на новата координаторка на форумот на жени на Социјалдемократскиот сојуз. Актуелните политички случувања секако ќе ги дискутираме. Идните теренски активности кои што во моментот се завршуваат како подготовка на партијата за периодот кој што предстои пред нас. Од партијата велат доколку некој од членовите на Централниот одбор го покрени прашањето за актуелниот случај рекет во кој што се осумничени двајца и притворени, а за кој што во медиумите се пишува дека биле инволвирани и двајца високи функционери на партијата, тогаш и тоа ќе биде предмет на дебата на ова седница на Централниот одбор. Инаку денеска опозицијската ВМРО-ДПМН е посочи дека двајцата функционери за кои што во јавноста се зборува дека биле поврзани со Бојан Јовановски и биле дел од овој скандал, се двајца пратеници во собранието. Еве што велат од ВМРО-ДПМН денеска. Еве да им помогнеме на органите на прогонот и на Зоран Заев да се сетат кои се Кики и Фрики. Нашите информации велат дека двајцата имаат пратенички имунитет и дека се дел од владеачкото мнозинство во собранието на Република Македонија. Доколку јавното обвинителство продолжи да глуми дека не е од тука и дека не ги знаат ниту Кики, ниту Фрики, тогаш постои сериозна опасност дека ќе земат се уште се поголем замав за да си го наплатат стресот и вознемирувањето. Инаку оваа седница на Централниот одбор на СДСМ доаѓа во пресретно утрешната лидерска средба на која што ја закажа председателот на партијата и премиер Заев, на која што покрај него ќе присуствуваат и лидерот на Дуј Али Ахмети и Зиедин Сел од Алијанса за албанците. Секако по завршувањето на седницата од партијата најавија информации за донесените одлуки и заклучоци. Ние остануваме овде да ги следиме случувањата и секако да информираме во следните изданија на вестите. Тања. Ти благодарам, Јуле. Последните случувања во врска со случајот рекет не треба да имаат последици врз европерспективите на земјава. Напротив, активностите што ги презема јавното обвинителство представуваат функционирање на владењето на правото. Изјави евроамбасадорот Самуел Жбогар. Сметам дека она што моментално го презема јавното обвинителство е демонстрација на функционално владење на правото. Самиот факт дека јавното обвинителство почнува да работи на случаи на корупција, а не само специјалното јавно обвинителство, покажува дека има напредок и тоа е добро, рече Жбогар денеска во Слатино. Според него, во изминатите неколку години СЈО навистина напорно работеше и заврши работа, многу добра работа. Работеше на градење судска пракса за случаите на корупција и многу добро ги проследи кривичните дела кои произлегоа од прислушуваните разговори. Сеат Кочан засега се спаси од затвор, но не и од конфискација. Има и 204 возила. Струшкиот градоначалник Рамис Мерко добивал закани по живот. Случајот го пријавил во полиција, која веќе го идентификувала лицето. Во меѓувреме, струшкиот градоначалник реши сите овластувања во делот на градежништвото да и ги предаде на владата, пошто во иднина токму централната власт треба да ги уривади во градбите во општината. Струшкиот градоначалник Рамис Мерко со отворено писмо до владата кое ќе го испратил и до странските амбасади информира дека ингеренциите од областта на урбанизмот и ги отстапува на неа, а поради фактот што не можел да им излезе во пресрет на потребите на бизнис заедницата и на граѓаните за идниот развој на општината. Јас како градоначалник на општина Струга, имајќи ги во предвид и последните случувања и политичката состојба во државата, одлучив да ви ги отстапам ингеренциите во урбанизмот, во делот на издавање на дозволи за градби.
во делот на легализација на објектите, во делот на издавање концесии, како и во делот на спроведување на забелешките од страна на УНЕСКО. Во еден дел од писмото Мерко објаснува дека Општина Струга била долго време предмет на негативна кампања преку неосновани политички и медиумски напади, од што трпела последици, но само и единствено поради Охрид. Целта на долгорочната кампања против Општината и градоначалникот на Струга е со една цел – спасување на дивоградбите во Охрид и одстранување на опасноста од губење на статусот на Охридското езеро во УНЕСКО. Наведува Мерко во писмото во кое меѓу другото смета дека со тоа што не се дозволувало проширување на деталните и генералните урбанистички планови, се имало за цел намалување на туризмот и немање на работа за туристичките работници и градежните фирми, иако во Струга, откако е тој градоначалник, немало изградено ниту една дивоградба. Дали одлуката на Мерко и отвореното писмо испровоцирано од предпладневниот настан кога лице упаднало во општината и вербално им се заканувало на повеќемина, не е познато. Од МВР велат случајот е расчистен, против лицето ке следел соодветен поднесок. Од владата велат дека досега официјален допис од Мерко до нив не стигнало, нема коментар ни во неговата матична партија ДУИ, недостапен е и самиот тој. Инаку струшкиот градоначалник долго време обвинуван за самоволие во вршењето на градоначалничката функција, последно за што беше обвинуван е купувањето скап автомобил со општински пари. Трансмет и Сеат Кочан ќе бидат првите на кои ќе им се конфискува имотот. Во моментот се изготвуваат дури 26 решенија за одземање на станови, земјиште, деловен простор од овие субјекти. Андријана Лазова со деталите. Имотот на бизнисменот Сеат Кочан наврзо ќе биде во државна собственост. Со правосилната одлука за случајот Руст, Агенцијата за управување со одземен имот формирала комисија, која веќе работи на документацијата со која го презема имотот кој е на негово име. Недвижнините и возилата на компанијата Трансмет тежат околу 14 милиони евра, а дел од нив се под залог. Станови, земиште, деловен простор. Покрај се тоа, покрај овие работи што ги набројав, има и 204 возила. Кои што ние сега доставиме до централен регистар да се проверат, затоа што имаме сознание, односно документ дека 24 возила кои што се од повисока парична вредност се заложени во неколку банки. Имотот на Кочан е меѓу првите за конфискација од предметите на специјалното јавно обвинителство. Освен од правосилни одлуки, агенцијата управува и со запленета стока од царинската управа. Делот таа стока, во која има бела техника и кунски апарати, денеска ја донира на државни институции и општини. Доделува над 100.000 парчиња на 26 институции. Се работи за текстил, се работи за облекло, се работи за апарати за домаќинство, се работи за апарати за работа. Директорот Асани се пожали на пренатрупаноста од конфискувани возила. Вели дека имаат неколку илјади кои чекаат на судски разврски и без правосилни одлуки не можат да ги донираат на институциите кои имаат потреба од нив. Поранешниот шеф на кривичниот суд денеска се пожали дека бил исфрлен од судот. Панчевски, иако дошол на работа, судската полиција му ја заклучила вратата од неговата канцеларија, откако вчера судскиот совет донесе одлука тој да биде суспендиран. Ете и тоа го дочекав. Утрово избркан како партал од канцеларијата и судската зграда, напиша Панчевски на Фейсбук. Кривичен од кривичниот суд објаснуваат дека добиле решение од судскиот совет за суспензија на Панчевски, но тој утрово воопшто не се појавил во судот за да му биде врачено. Суспензијата за Владимир Панчевски следува откако обвинителството му поднесе обвинение за местење на распределбата на предмети додека шефувал со Скопска единица. За 15 грама марихуана девојка доби една година затвор. Лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицковски дефинитивно нема да оди на утрешната лидерска средба која ја закажа премиерот Заев. Од партијата остануваат на ставот дека тие би разговарали исклучиво за предвремени избори. Ахмети и Села веќе го потврдија присуството. Сепак се отвора прашањето за тоа каква е смислата на лидерска без председателот на најголемата опозициска партија. Елизабета Галевска.
Осудена ли е на неуспех утрешната лидерска средба, ако на неа не присуствува лидерот на ВМРО-ДПМНЕ? Од опозицијската партија и денеска повторија дека Мицковски ќе оди на лидерска средба која би била само за предвремени избори. Премиерот беше дециден дека желби не исполнува со или без Мицковски за пописот и изборниот законник и законот за јавното обвинителство. На лидерската ќе разговара со Ахмети и Села. Позициите пак на ВМРО-ДПМНЕ и на СДСМ на ниво на работни групи за пописот и изборниот законник и за СЈО, како што изјави Мицковски, се диаметрално спротивни. Останува нејасно дали за законот за јавното обвинителство ќе се обезбеди двотретинското мнозинство ако нема консензус со опозицијата. Тој закон е двотретински и во тој закон треба да учествуваат и пратеници од опозицијата или ако ништо друго да се соберат сите пратеници кои ги изгласа уставните промени. Второ, се работи за сериозна тема каде што ми е каскаме нели и пописот, каде што опозицијата има своји забелешки. Најдобро место кај може да се говорат да го значи помера целиот процес и тој да оди во исправен правец. Се покажало дека се овие лидерски средби, а секако таму не е исклучено да се разговара и за евентуални предвремени избори. Сепак, по обелоденувањето на случајот Рекет, во јавноста се отвори дебата. Дали е запечатена судбината на СЈО и дали сушност политичките процеси се на ниво од кој единствен излез би биле предвремени избори, а во ситуација кога од земјава се очекува напредок во реформите и отворање на пристапните преговори со ЕУ. Значи, аферата Рекет нема врска со предвремени избори. Аферата Рекет е правен потез кој го покрена обвинителката за организиран криминал, госпожата Вилма Рускоска, и тоа треба да се спроведе до крај. Независно дали ќе има избори или нема да има избори, мислам дека јавноста очекува тој процес да се изведе до крај. Правната разврска на случајот Рекет според Муслију ќе биде позитивен сигнал за подготвеноста на земјата да се справи со криминалот, а спроведувањето пак на потребните реформи со учество на опозицијата би ги засилиле очекувањата за добивање на датумот за почеток на преговорите со ЕУ есенва. Први реакции по вчерашната одлука на владата за смена на 60 директори и функционери во пониските ешалони. И покрај тоа што некои промени се очекувани, сепак разрешувањето на директорката на Драмски, Викторија Рангелова-Петровска, предизвика најмногу реакции во јавноста, стручната фела и на социјалните мрежи. Јован Ѓорговски. Владината препорака за разрешувањето на Викторија Рангелова од директорската позиција во Драмскиот театар предизвика силни реакции и критики од повеќе театарски работници, но и од голем број на граѓани на социјалните мрежи. Од Синдикатот на културата велат дека го чекаат владиното образложение за незиното разрешување. Одлуката според нив е изненадувачка, како и тоа дека таа доаѓа од премиерот Заев, бидејќи мандатот на Рангелова бил добиен врз основа на јавен оглас на Министерството за култура. Ние во Драмскиот театар сме си уште шокирани од изненадната препорака за промена на директорот на Драмски театар и не би имала коментар се додека не го добиеме образложението од Министерството за култура и да ги видиме причините кои се за разрешувањето на директорот, тоа за кое што сме изненадени, зашто тоа воопшто доаѓа од премиер на држава, кога тој премиер ниту ги назначува, ниту ги разрешува функционерите, односно директорите кои што добиваат мандат, 4-годишен мандат врз основа на јавен конкурс и програма во Министерството за култура. Рангелова денеска не беше достапна за коментар. Таа на позицијата директор беше 10 месеци, а незината смена доаѓа како резултат на така наречената метла број 2 на премиерот Заев. Во текот на вчерашниот ден, повеќе од 60 директори и членови на управни одбори беа сменети од функциите, а меѓу повидните на листата се најдоа и мињата на директорите на МЕПСО, Македонија ПАТ, ЕЛЕМ и Македонски железници. Освен разрешувањата на владина седница, помени одлуката за избор на нови функционери. Васко Ковачевски од челната позиција во РЕК Битола ќе седне во директорската фотеља на АД Електрани, додека Милан Тоцев е нов директор на 11 октомври Еврокомпозит. Активистката Моника Ристовска е осудена на 1 година затвор поради неовластено производство и пуштање во промет наркотични дроги. На обвинетата Ристовска во изречената казна затвори се засметува и времето поминато во притвор, сметано од 11 мај оваа година. Инаку Ристовска беше приведена во Куманово, пошто беше извршен претрес во незиното престојувалиште, каде беа пронајдени 14 грама марихуана. Инвестиција во Бунарџик. Турци инвестираа 10 милиони евра во нова фабрика.
Токму така нова фабрика за пластични производи ќе се гради во индустријската зона Бунарџик. Турската компанија Balkanlar Plastic ке инвестира речиси 10 милиони евра и првично ќе вработи 80 луѓе. Катерина Капковска. Нова турска инвестиција во индустријската зона Бунарџик тешка околу 8 милиони евра. Balkanlar Plastic ке произведува пластични амбалажи за градежната, млечна, хемиска и автоиндустријата. На почетокот ќе се вработат 80 луѓе, а планот е во иднина да се отворат на 300 работни места. Со вложувањето во оваа држава, размислуваме да предонесеме во вработувањето на овдешните жители и развојот на овој регион. На свеченоста присуствуваа и владини представници. Отворањето нови фабрики во земјава значат повеќе нови работни места, раст на економијата и подобар стандард за граѓаните, потенцираа премиерот Зоран Заев и вице-премиерот за економски прашања Кочо Ангјушев. Сакам да искористам приликата да се заблагодарам на турскиот народ за последната ратификација на протоколот за НАТО, кое што пред неколку дена се случи. И еве имаме завршени 21 ратификација на НАТО протоколот, кое што само по себе се повеќе станува известно дека декември Република Северна Македонија има огромни шанси да стане членка на НАТО, а тоа истовремено значи мотивација и дополнителна провокација позитивна да привлечеме уште многу компании, меѓу кои и компанија од Турција. Јас посакувам оваа компанија да биде еснав во нашата држава, да го тоа еснавски пренесе и на крај да имаат многу беричет за доброто и на компанијата, но и за доброто за нивните идни инвестиции, а пред се за доброто на вработените кои што ќе бидат вработени во оваа компанија и во иднина ќе ги остваруваат нели своите животни соништа во нашата држава, а не надвор од неа. Турските инвестиции во земјава само лани биле 36,2 милиони евра, а во првиот квартал годинава 16,3 милиони евра. Директните странски инвестиции од јуни лани до мај годинава пораснале за 200% во споредба со истиот период предходно. Нема да седиме со скрстани раце, ќе ги употребиме сите аргументи во полза на државава за тужбата од грчката нафтена компанија Хеленик Петролеум. Изјави министерот за економија Крешник Бектеши во интерес на случајот, тој не откри детали како ќе настапи владата. Ова е втора тужба од грчки Хеленик Петролеум за Македонија пред арбитражата во Париз. Што се однесува до најавената тужба, ние секако дека ќе разговараме внатрешно во владата, ќе избереме авокатска куќа која би требало да на представува и нема да седиме со вкрстени раце, но секако ќе ги употребиме сите аргументи што ќе бидат во полза на државата, се со цел таа арбитража да обидеме да ја добиеме. Град Скопје, кој под своја капа ја зема депонијата Дрисла, допрва ќе одлучува за начинот на незиното функционирање. Градот го раскина договорот со италијанскиот концесионер и најави дека германска фирма ќе ја преземе единствената легална градска депонија. Зошто тоа не се случи, дознаваме од Лука Андреев. По повеќе месечната сага за тоа кој ќе управува со Дрисла, град Скопје пресече депонијата станува јавно предпријатие во собственост на градот и засега не се дава под концесија. Сепак, конкретен план за менаџирање со депонијата градските власти се уште немаат. Статус квото ќе се задржи најрано до август, кога и се очекува да заврши правната процедура. За мене императив е во периодот кој што предстои, најпрво градот да го воспостави владењето во Дрисла, потоа ќе ја исканираме и состојбата. Сега треба да бидат спроведени правните постапки, некаде во август да се избере управниот одбор и новиот директор и да воспоставиме целосна контрола на тој капацитет. Советот на град Скопје вчера го поништи договорот за концесија со германскиот холдинг Шолц со образложение дека Шолц во законски предведените 30 дена не регистрирал правно лице во земјава кое ќе биде носител на концесијата за Дрисла. Канал 5 денеска се обиде да стапи во контакт со раководните лица од германскиот холдинг, но досега не добивме одговор на прашањата зошто не основале фирма во земјава и дали се вистините обвинувањата дека самите се откажале од концесијата. Инаку се, докако што вели градоначалникот Чилегов, скенирање на состојбата во Дрисла, веројатно ќе останеме и без одговор дали конечно ќе биде набавена нова печка за согорување медицински отпад, бидејќи токму палењето на ваковит отпад во депонијата беше поврзувано со енормното загадување на воздухот, за што Дрисла беше и парично казната. Дрисла се најде на насловните страници и кога реши да управува и со тетовскиот отпад
пат, додека Скопјани така секојдневно се соочуваат со комунални проблеми. Откако град Скопје и официјално ги презеде надлежностите врз депонијата, сега токму градот ќе има директна контрола врз тоа што и како се согорува, а граѓаните ќе може да се обратат директно до локалните власти и за сомнежите за согорување отпад и од други држави. Мал авион Злин 526F со пилотот Владимир Булат паднал во близина на аеродромот кај Зрењанин. Булат, кој инаку е председател на аероклубот Зрењанин, изведувал акробатски лет. РТВ дознава дека пилотот загинал. Авионот ненадејно паднал и предниот дел се забил во земја на длабочина од околу 2 метра. До несреќата дошло нешто пред 9 часот денеска, непосредно покрај аеродромот во Атарот на селото Лукичево. Полиција и на помош дошле на самото место. Турција ќе продолжи да игра важна улога за гарантирање на противракетната и противвоздушната одбрана на Алијансата и покрај набавката на руските ракетни системи C-400, изјави генералниот секретар на НАТО Јенс Столтенберг на годинишниот форум за безбедност во американскиот град Аспен. Тој констатира дека е невозможно C-400 да бидат интегрирани во заедничкиот систем за ПВО и ПРО на Алијансата. Според него, ниту една земја членка на НАТО не побарала Турција да биде исклучена од Алијансата поради набавката на руските системи C-400. Турција е важна членка на НАТО. Никој од сојузниците не ја отворил таа тема. Ние сите разбираме дека зависиме еден од друг, нагласи Столтенберг. Вакцинирањето против морбили ќе стане задолжително за децата и вработените во германските детски градинки и училишта од март в година, одлучи германската влада. Кабинетот на германската канцеларка Ангела Меркел го одобри предлогот, наведувајќи дека бројот на случаи на морбили значително се зголемил во текот на изминатите години. Се очекува дека членовите на германскиот парламент, каде што владеачката коалиција на Ангела Меркел има мнозинство, ќе го одобрат законот. Според програмата што ќе се применува од март 2020 година. Родителите на деца од училишна возраст, почнувајќи од детска градинка, ќе мора да дадат докази за вакцинација. Непочитувањето на овој пропис значи дека на децата нема да им биде дозволено да се запишат во детските градинки и нивните родители може да бидат парично казнети. Родителите на постарите ученици ќе мора да платат глоба до 2500 евра. Верно куче во Грција неодамна ги растопи срцата на милиони луѓе низ целиот свет. Откако беше објавено дека последните 18 месеци ги поминува кај светилиштето, на патот каде што неговиот собственик трагично го загубил животот во сообраќајна несреќа. Неименуваното бело куче кое го доби прекарот грчкиот Хачико, според легендарниот Акита Ину, кој помина години во железничката станица во Јапонија, чекајќи го својот собственик кој починал, наводно живее покрај патот во близина на грчкото градче Навпактос. Последната година и пол и покрај напорите на неколку локални жители кои посакале да го вдомат, тој секогаш бега и се враќа на местото каде што неговиот собственик починал. Се гледаме во денот во 5 минути. Ви благодариме што бевте со нас. Имајте пријатна вечер.